Добро вечер, ова е информативната емисија Дневник, а во најавата издвојуваме неколку настани. Децата денеска го одбележаа 1 април, денот на шегата. Во првите почетни минути информираме како тоа се одвиваше во Кабадарци и во Росован. Градот вчера осамна со флаери со непријетна содржина за актуелната власт. Во текот на Дневникот информираме и за настани од спортот, а времето ќе биде стабилно. На места ќе има услови за дожд, температурата висока до 21 степен. Ова е генералната најава на емисијата што ќе ја гледате вечерва, а ова телевизија денеска немаше можност да се подготви соодветно за настаните што следуваат или треба да се монтираат до околу 15 часот и 30 минути, 20 до 16 часот. Немаше електрична енергија. Поради ова, простете ни ако во текот на емисијата имаме некои мали технички проблеми, но верувам дека тоа нема да се случи. Започнуваме со ред. Денеска на градскиот плоштад во Кавадарци се одржа хепенинг за најмладите, за децата од градинката Раде Поцева. Те го одбележаа денот на шегата 1 април. Ним им се придружија и нивните врсници од Росован. Знаеме како беше во Росован. Првите информации се од таа тема. По повод Меѓународниот ден на шегата 1 април, денеска во организација на Општина Кавадарци се одржа првиот дел од традиционалната манифестација Априлијада 2023 на радост на сите дечиња од кавадаречките градинки. Според програмата, забавата под маски се случи на градскиот плоштад, каде продефилираа дечињата од сите клонови, кои потоа има и засебни точки за присутните. На годинашната Априлијада беа вклучени дечињата од сите клонови на градинката Рада Поцева, а дечињата од 1 до 5 одделение од сите основни училишта утре, на 1 април од 11 часот, исто така на градскиот плоштад, ќе се дружат, забавуваат и шегуваат. Пирати, принцови, принцези, кловнови, бетмени, спајдермени, самовели, полицајци, доктори и многу други ликови од стрипови и цртани филмови беа само дел од ликовите кои ги презентираа кавдаречките дечиња. До израз дојде и инвентивноста на наставниците, но и на дечињата, а најважни беа насмевките на децата кои се забавуваа на плоштадот. На градскиот плоштад, меѓу присутните го забележавме и градоначалникот Митко Јанчев, кој не можеше да го скрие задоволството предизвикано од веселите детски лица и насмевки. Да не ги заборавиме и оние повозрастните, родителите, бабите и дедовците, стрини, тетки, чичковци и вујковци, кои во улога на фоторепортери, гордо со своите телефони и фотоапарати, го овековечуваа овој сегмент од детството на нивните миленици и галеници. 31 март морам да ја прашам докторката за диагноза. Како тоа денес, 1 април? Може ли јас да одговорам? Може. Денеска е славата, празникот е утре, ама денеска е славата. Отинели пред празникот денот е славата. Така да ни и славата и празникот ги тераме. 31 и 1. Докторка е денес? Докторка, вака, зајко ме зафракна и ми кажа јас дека треба да лечам детски скршени срца. Но јас денеска видов толку весели и наспеани деца, така да нема потреба да бидам докторка, од утре ќе си бидам принцеза како секој ден. Па ќе кажам Априли Лили. Денеска беа само дечињата од градинките. Вака сега малку шегата на страна, бидејќи општина Кавадарци традиционално го бележува денот на шегата и дава значење на тоа. Оваа година решивме да биде поинаку, секторот за јавни дејности и култура ќе прославува на 31 март
и утре, на 1 април, бидејќи станува збор за деца од голема група од детската градинка Рада Боцева. Утре го дадовме акцентот на децата од прво до пето одделение од сите основни училишта во Кавадарци. Така да останува да ги поканиме со зајко сите родени пријатели, дечиња да дојдат заедно на градскиот поштат, да се шегуваме, да се радуваме и да ги замолиме нашите родители и ние како родители да дадеме акцент на вакви повеќе исполнети денови, затоа што вака не доликува на нашиот град. Вака го доликува да биде исполнет со детски джагор, исполнет со детска смеа и да само да се смееме, никогаш да не тагуваме. Зајко, докторката утре ќе биде принцеза, а ти? Па, не знам. Не, доста ми е Роналдо, бев Роналдо. Најверојатно клоун, ама ќе видим. Добра, ама денес ушите се ги заборави на клави. Да, ушите ги заборави, брзање, малку се успав и шо да бе. Што може да очекувам утре од овие поголемите деца? Изненадување. Изненадување, за нека биде повод повеќе за сите да дојдат, да видат што ќе се спрема, затоа што сепак се малку поголеми, сигурно ќе има некои посериозни точки и така натаму, така да ќе направиме една добра забава пред се, затоа што ете видовте и сами колку значи таа детска смеа, колку е позитивно се и сите од околу, кога ќе видиме децата кога се среќни, сите се среќни. А тебе штрикот да те донеси или мама те роди? Не, мама ме роди! Браво за мама! Денот на шегата достоинствено беше одбележан во Обштинското основно училиште Перетошев во Росоман. Во пресрет на 1 април во Росоманското училиште се одвива низа активности на тамошните ученици, наставници и родители. Сите заедно изработија прекрасни маски, уникатни и вешто изработени, кои имаа за цел да насмеат и расположат. Со овие маски, учениците од прво до петто одделение денеска продефилираа низ улиците на Росоман, а учениците од шесто до девето одделение символично со пуштање на балони го најавија 2 април, светскиот ден на подигање на свеста за аутизмот, бидејќи сите сме различни и уникатни, а сепак сите сме исти. Училишниот двор беше преполн со детски джагори смеа, а за забавата да биде уште подобра се погрижи нашиот познат шоумен Марко Новески. А во дневникот понатаму пренесуваме реакција од ВМРО ДПМНЕ Кавадарци и од кабинетот на градоначалникот Митко Јанчев околу осамнувањето на флаери во Кавадарци во текот на вчерашниот ден. Додека некој се труди напорно да инвестира во Кавадарци, да го средува градот и околните места, додека се спрема бесплатниот оброк за секое дете, стационарот, трговскиот центар, се изградија повеќе детски игралишта, додека комуналната изградба на највисоко ниво, атмосферска и фекална канализација се постави на повеќе локации во Кавадарци, се градат нови паркови, спортски сали, моторички парк, памтрак патека, кејот е целосно реконструиран и многу други проекти на кои ќе сведочат граѓаните. ВМРО ДПМНЕ со градоначалникот Митко Јанчев и советниците, администрацијата и целокупните јавни предпријатија работат домакински за секое едно зеленило да биде обработено како што треба. За жал, СДСМ Кавадарци на чело со председателот Вукомелов и лицата од нивната младинска организација држат пресови за тоа како Македонија оди напред и на кај ЕУ квалитетно се развива, стандардот на граѓаните и така натаму. Од загрижени граѓани сме известени дека завчера во 22 часот и 30 минути три лица од нивната СДММ
пратени од председателот Вуко Мелов, го деградирале и уништувале изгледот на градот и притоа и на приватни објекти, лепејки флаери на недозволиви места, кое што е казниво по член 14 од Законот за јавна чистота. Стои во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН и градоначалникот на Обштина Кавадарци Митко Јамчев, понатаму во истиот се додава. Доколку дозволиме вакви луѓе во иднина да бидат носители на некакви функции, сега поставуваме прашање дали планираат да ја доуништат целата држава и обштеството, односно тоа што е останато од неа, на ваков подол начин, а притоа имајќи многу поквалитетни и пософистицирани методи за да го разнесат своето политичко мислење. Тие одбираат тоа да го прават со загадување на градската средина. ВМРО ДПМН нема да падне на вакви провокации и лажни клевети кои ги вметнуваат на нивните флаери. Еве прилика само да ги подсетиме дека Кавадарци има најефтина вода за пиење во Република Македонија и континуирана достапност на водата во последните 5 години. Без никакви рестрикции во овие години се доизгради капацитет за уште 600 дечиња да можат да посетуваат предучилишна настава. Децата од околните села Возарци, Марена и Сопот добија своја градинка, а граѓаните на Обштина Кавадарци добија јавен градски превоз. Учениците добија училишен превоз, кој е формиран токму од Митко Јанчев и ВМРО ДПМН. А во интерес на граѓаните, за нивни потреби, квалитетен превоз и транспорт за сите во Кавадарци и околните села. Ние можеме да ветиме дека нема да застанеме овде, ќе продолжиме со се што гарантиравме и ветивме во кампањата, односно во идниот период до истекувањето на мандатот, ќе ги завршиме сите проекти, ќе создадеме нова иднина за Кавадарци. Кавадарци на прво место, Кавадарци за сите. Стои на крајот во писмената реакција од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кавадарци и градоначалникот Митко Јанчев. Кавадарчани, особено оние во повисоките делови на градот, вчера и денеска има проблеми со водоснабдувањето. Најпрво се случи еден дефект на главниот целувод на извориштето на Стара река, а потоа имаше уште еден последователен дефект, поради што комуналци се веќе 24 часа и повеќе на овој дел на општина Кавадарци со цел да го нормализираат водоснабдувањето. Во службената информација комуналец до граѓаните ги упатува овие зборови. Вработените во јавното предпријатие комуналец работеа до 3 часот наутро за санирање на дефектот, при што се јави нов дефект при пуштањето на водата во системот за водоснабдување Лукар, и тоа повторно со пукање на цевка. Поради сериозноста на вториот дефект се прават организацијски напори за отстранување на истиот, кој е на непристапно место на поставеност. Градот ќе добие вода во текот на наредните часови, најдосна попладнето, но на некои места ќе има намален притисок во чешмите. За настанатите измени ќе информираме во текот на денот, се вели во сообщението од јавното предпријатие Комуналец, кој денес ќе испратија и неколку снимки и аматерски видеоснимки од телефон. Ние продолжуваме понатаму со информативната емисија Дневник во петочното издание. Како во Кавадарци, така и во Обштина Росман, Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци се заблагодари на сите кавадарители за несебишното учествување на сите хуманитарни акции за собирање на крв во ова место. Еве како беше во Росман. Пред да почнеме со доделувањето на наградите, да кажам дека синоќа и во Обштина Кавадарци беше одржан сличен настан на кој што беа поканети кръводарители од Обштина Кавадарци во присуство на представници од Обштината, бидејќи Црвен крст Кавадарци со своето работење ги покрива двете обштини, кога се работи во делот на кръводарителство и на останатите здравствено-превентивни активности, првата помош и така натаму, кои што со своето работење ги покрива Црвениот крст. И како годишен план за кръводарителство за двете обштини се зема 3% од вкупната бројка на население на двете обштини. Помалку од 40.000 двете обштини имаме и годишниот план за кръводарителство изнесува 1184 единици крв, значи толку отприлика треба да се соберат од сите редовни и воредни кръводарителски акции во обштините, во компаниите кои што фигурираат на ова наше подраче во Текушијата, во средните училишта и секаде каде што сме поканети по големите компании, значи Алијанс, Фени Индустри и така натаму, Универзитетот Гоце Делчев во Кавадарци и секаде каде што сме поканети, каде што организираме заедно со тие како домачини успешни кръводарителски акции и на тој начин сме дошле до оваа бројка.
И како Црвен крст Кавадарци, кој што ги покрива овие две општини, на 17 март, ден на Црвен крст и на крвотворителството во Македонија, примивме награда за второ место во државата за изминатата година, значи доста високо второ место од сите, можам да кажам, 35-6 општински организации. Минатата година бевме на прво место, па ајде сега и некој друг нека биде на прво место. Ние сме задоволни со тоа второ место и тука сакам да им честитам на сите кръводарители и тие што се присутни тука и тие што не се присутни. Може би немат јубилејно дарување 25-ти пат или 50-ти пат, меѓутоа може би имат 58-ми пат, 60-ти, 3-ти, 2-ти и така натаму. Почитувани кръводарители, почитувани хумани луѓе, почитувани представници на Црвен крст, почитуван Каракулев, навистина ми е чест и задоволство што е прв пат оваа година има можност да се обратам пред вас. Задоволството и чест се мој затоа што дарувањето крв не е обична работа, значи многу на оној кој што му е навистина потребна и ви благодарам искрено од лично моје име, од името на општината, на Советот на општина Росоман. Сакам да ве повикам и да ве охрабрам и вас и другите граѓани во иднина да продолжите со дарувањето на крв, но и со други хумани гестови работи со кои што си помагаме едни со други. Како што кажа и Дима, имаме одлична соработка со Црвениот крст од Кавадарци и се надевам дека и во иднина ќе продолжиме со таквата соработка. Нема да должам многу, уште еднаш да ви честитам, да ве поздравам и да ги охрабрам сите да даруваат крв, бидејќи тоа за некој значи и жив. Ви благодарам. Одиме сега со спортски информации. Кога е во прашање спортот и кога доаѓа викенд, имаме повеќе прволигашки и други надпревари кои колегата Мики Виденович ги подготвува и ги најавува како надпревари за тоа што следува. Нашите фудбалери патуваат во Штип. Има тешко гостување против Брегалница. По репрезентативната пауза, фудбалот се враќа на македонските стадиони. Утре сабота ќе се одиграат средбите од второлигашкото 22-ро коло во кое се среќаваат Пелистер Плачковица, Охрид Борец, Кожув Пекчево, Вардар Саса, Тетекс Беса, Беласица Гостивар, Слога Воска и Аресими Караорман. Прволигашите во недела од 15 часот ќе ги одиграат средбите од 25-то коло. Двојките се Шкендија Победа, Струга 3-0 Академија Пандев, Шкупи Скопје, Македонија Джорче Петро Работнички и во Штип екипата на Брегалница го пречекува ГФК Тиквеш. Оваа пролет Кавадарчани не наликуваат на онаа екипа која настапуваше во есенскиот дел и сега е вистинско време да заиграат најдобро што можат и знаат. А во недела попладне пак во спортската сала Јасмин имаме убава постасица да гледаме ГРК Тиквеш 2014 во средба со Еврофан Пелистер, првата екипа која во Кавадарци нормално доаѓа да ги освои трите бода, меѓутоа дали ќе ги даде ГРК Тиквеш, останува да видиме. Публиката е таа што ќе биде играчот број 8 за ГРК Тиквеш. Верувам дека и вие ќе бидете на овој натпревар, кој слушам неофицијално дека ќе биде и хуманитарен. Викендов се играат средбите од седмото коло од ракометниот плейоф и плейаут. Во плейоф групата, утре сабота, Пролет го пречекува Еврофарм Пелистер 2, а во дербито на колото ќе се сретнат екипите кои даваат најмногу репрезентативци, Алкалоид, предводен од селекторот Лазаров и актуелниот шампион Вардар. Во недела се среќаваат Охрид и Бутел, а во Кавадарци од 19 часот во салата Јасмин, ГРК Тиквеш ќе го нагости Еврофарм Пелистер. Во плейаут групата во сабота се среќаваат Голден Арт Прилеп и Радовиш Скопје, а во недела ќе играат Јуниор Кисела Вода Струга и Куманово Вардар Неготино. Најавуваме уште едно тешко гостување овој пат на кошаркарите. Те имаат средба со екипата на Гостивар во Гостивар. Се надеваме на победа на нашите кошаркари кои во Гостивар постојано играат добро. Во првата машка кошаркарска лига почнува разврската за првите 4 позиции на табелата кои во разигрувањето ќе значат предност на домашен терен. Викендов ќе се одигра 20-тото коло. МЗТ има можност да ја потврди првата позиција бидејќи игра дома со Кожув. Истото важи за Пелистер и позицијата број 2 бидејќи во Битола гостува Феникс, кој пак се уште е во игра за четвртата позиција. И ТФТ има можност да ја завери тројката бидејќи му гостува од Пишаната Струмица. Доколку Работнички го собладат Чаир
ќе остане во игра за четвртата позиција, а во борба за подобра позиција во плей-аутот ќе се сретнат ФМП и Куманово. Сепак, најмногу дилеми ќе разреши средбата Гостивар-Евроникел. Моментално гостиварчени се четврти и со победа ќе останат во игра за позициите 3 или 4, додека кавадарчани само со победа остануваат во игра за позицијата 4. Кај девојките викендов ќе се одигра само третиот бараж надпревар помеѓу Гризли и Шкупи, бидејќи Пробаскет порано веќе си го обезбеди обстанокот во Според најавата на метеоролозите, во текот на денешниот и утрешниот ден ќе биде облачно, но главно сончево со сончеви периоди. Температурата ќе биде висока и ќе изнесува 21 степен Целзиусов. По пладнето и во вечерните часови се очекуваат незначителни локални врнежи од дожд. И толку во оваа емисија Дневник. Ви благодарам што не следевте. Се надевам дека нема технички проблеми поради постојните причини. Недостигот на струја до околу 16 часот во телевизијата, но верувам дека сега не следите во ред и овој викенд ќе го реализирате како и го предвидовте. Ви посакувам пријатен викенд и се најубаво.